Работа во АВРМ електронски. Линкот што е горе ќе биде поставен за директно уклучување овде. Моментално сме приклучени преку orce.simeonov@yahoo, лозинка Петарана Орунамакс. Притискаме на „Јави се“, системот вика дека нема право за пристап. Стискаме „Одјава“, пак стискаме на „Јавете се“, пак истото го дава, пак се најавуваме и прифаќа. Работен однос, правно лице. Во таблата, третото поле, огласи. Преглед огласи и внеси оглас. За нов вработен треба да се пушти оглас, после 3 дена огласот може да се пријави. М1, М2 полето има вработени, каде што се гледа. М1 се моментално пријавените, М2 се одјавените. Има две страни пријавени. Разликата во сите овие, кај што можеш веќе пријавените да ги одјавиш, се овие што веќе имаат поле во последниот дел. Кај тие што нема, Жарко Томовиќ, Мартина Миленковиќ и Ева Илоска, тие се директно таму пријавени во АВРМ и треба, за да се одјават, директно таму да се оди да се одјавуваат. За да се одјави некој, значи, се притиска „Одјава“, доле се одбира. Ајде, кажеме. Сите податоци се пополнети, се пополнува само овој дел овде. Основ на престанок на осигурување. Има истек на определено време, спогодбено од определен вработен, со отказ од работодавач, со отказ од работник, бришење, старосна пензија, која треба да се пише, бројот на решението, кое се постапува и датум на решението или кога да престане отказот, кога да почне, од кога се одјавува лицето, може да се одјави 7, 8 дена уназад. Отклучи. Другиот дел е внеси оглас. Се пополнува број на работници кои се побаруваат, рок за избор 3 дена, дали работно место е со посебни овластувања, занимање, степен на занимање и занимање. Ги бара сите овие полиња пополнети. Завршено основно, програми за средно, занимање според горното одбрано дава. Средно и висшо образование, програми до и постдипломски програми од средно. И ги има по архитект, техничар, архитект, цртач, асистент во... Ако овде не го најдеш, зависно од спремата што е, со средна спрема ги има. Знам да средно, автоливари, автомеханичари, столари, молари, све тоа. Работно место кое ќе го обавува, дали е ново отворено или упразнето веќе. Основна месечна плата не смее да биде испод минималната, дали ќе биде на неопределено, определено или сезонски. Времетраење на работниот однос 40 или 20 дена. Работно време 40. Овде се месеци или зависно со што, ако е неопределено, не се пополнуваат, мислам дека е веќе неопределено, више не ги давате. Ако е определено, задолжително поле за или сезонски. 40 работни дена, датум на огласувањето. Денот кога го огласуваш и начин на задоволување. Најчесто е ова, со огласување во аларм. Внеси отказ, внеси оглас. Горе-доле тоа е.